согласно законот кој што е веќе две години, речиси две години донесен и е на сила, поднесен од пратеници, изгласан од пратеници во собранието, законот не е кој знае колку обемен, но сметам дека и многу од пратениците, но и голем дел од јавноста, и не верувам дека треба секој граѓанин да се занимава со оваа проблематика, но не ги знаат фактите кои што се во тој закон. Во истиот тој закон, кој што е донесен пред две години, стои дека со тој закон, кој ќе стапи во примена, треба да се изменат неколку други закони заради подобро функционирање на целиот овој проект. И дека делумно или целосно ја исклучува примената на другите закони. И тоа е донесено, но голем делот од јавноста и дел од аналитичарите кои што излегуваат и дискутираат на темата и го немаат прочитано законот.